Одбележувајќи ја 120 годишнината од својата тркачка историја, Шкода ни представи еден уникатен модел за кој многу малку се знае. Наречен безлично 1100 OHC, тој настана при крајот на 50-тите години од минатиот век и да не знаевме дека доаѓа од Чешка, ќе речевме дека е Ферари или барем Алфа Ромео. Беше создаден со намера да учествува на познати меѓународни трки, меѓу кои и 24 часа Ле Ман, но заради политички причини настапуваше само низ комунистичките земји. Имаше конструкција од цевки со тенки ѕидови и пластична каросерија, а под хаубата нервозно ржеше мал 1,1 литарски мотор навиен на 92 коњски сили. Освен атрактивниот изглед, располагаше и со фантастични перформанси. Благодарејќи на тежината од само 555 килограми, со леснотија постигнуваше 200 километри на час. Беа направени и две купеа со алуминиумска каросерија кои заради промените на спортските правила Шкода ги има продадено, пошто и двете имаат настрадано во сообраќајни несреќи. Пред 7 години се откриени остатоците на едно од нив кои ги предизвикаа експертите од фабричките музеи да го вратат во живот. Деловите кои недостигаа наново се направени врз основа на оригиналните технички цртежи, а конечниот резултат е фасцинантен.